Олимпискиот комитет ќе стопанисува со спортскиот центар Јане Сандански, со целокупниот спортски капацитет, кој што се наоѓа во салата, во двете сали, над салата и под салата, значи со сите содржини, теретана, аеробик центарот и сите останати други придружни содржини во наредните 27 години, заклучно до 2048 година. Ова прекрасно здание, прекрасно по сите аспекти модерно изградено, ние ќе го стопанисуваме во име на спортот.